23-годишната Линзи Вард има две деца. Бидејќи немала доволно мајчино млеко, на првото му давала вештачко. Кога пред 9 месеци на свет дошло второто дете, почнала да го храни со млеко од други доилки. When he's ready to eat, I take one of these out. Млекото го чувам замрзнато. Кога е време за оброк, ќе го загреам. Во моментов имам млеко од три различни мајки. Изминативе 9 месеци Линзи го хранела доенчето со помош на 15 различни жени, кои ги запознала преку групи на интернет специјализирани за споделување на мајчиното млеко. What I will do is I would Преку профилот на Фејсбук давам оглас дека барам млеко за 9-месечно бебе. За само неколку часа добива одговор од различни жени. Вард вели дека бебето се развива сосема нормално. Покрај тоа стекнала незаменливи пријателства со донаторките. Хајди Бригулјо, координатор на вашингтонскиот оддел на интернет групата It's on Fits, што споделува мајчино млеко, вели дека бројот на жени кои се приклучуваат расте во цел свет. Од друга страна, одделот за храна и лекови предупредува дека споделувањето носи опасност од ширење на инфективни заболувања, како хепатитисот Б или Ц и вирусот ХИВ. Од It's on Fits возвраќаат дека се работи за индивидуална одговорност. За мајките како Линзи и Аманда пак се работи за прашање на доверба и мајчински инстинкт.